Прецедентија, прецедентија. Прецедентија. Мака се јавите, ја ќе се, ми веќе го направи се тука. Чекајте ба шете ги, а чиј не би матла ара ара пета да тука ерти кол ерти имас. А се моне. Кома грам? Каса ке биа. Ну, ну чао при тоа со ги ме тато стана ли, ги ме Јорки стана ли, тоа ги спира. Чуен, система чамо во банот, система. Система во кепенам, да е си кој садат, магали да киде сва федерација би сушло. Ис политикури, се не хирацијки пода, политикури, да нешто би можеш да бидеш посака тоа. А ја мазе са убави, да. Ромен мадзиуто за маскул скину изгубил се чија репресија. Арана е зецо. Арана е генерал. Може да мари се грабат. Ами да беше ротирано. И да се мисла. Тесто када чува. Шири да чува маскул се реви. Тоа се тоа се не може да се каде. Арана е да. Адам е. Арана е кашилира. Каде да. Тутур. Таби тутур за тутур на тоа што го ради таа тутур. Таа ќе мисла. Ти тоа не си знаел, ти тоа не можеш. Значи тоа говорам. Ме афки ми цоти да ги дам ирека со, и се шеи парас. Мисла таму ги дебла шеи парас. Ај се на мојот, што на мојот е, сад чеј. Арузе, сад ме чамо ги ти. Сакаш да горе, си мада ми е не. Има да ми е, ромле ми, ромле ми. Сакај да се федерација. Хути е усија да ми е не. Ара, како што е тоа на тој. Ти е усија не ја. Дави тунел, дави ти нам када овој. Ака не, дави тоа ги чију. Ара не е проблем ара, ќе кажам, дали тоа беше шунда и кос. Таму се плати да оши, оди тоа чекај време, сам тој чекај време. И па тоа, нас ја да пара. Нас ја да пара. Ами тоа беше време, чуј нуда тоа, ара ми нарле да базам. Но, на тоа, а ја кога име, а усиле да че. Ја хлади карис, горозија. Ти ти ми спеда бедира си сама скоши. Зоби ерти, им хели супреми, сами маги нели. Кој ла бедира си еше, када не ти лему. Ерти, ами се, раса ке ти бедира си еше. Ајде се, тоа е проблема. Ајде ама чуј нага да ушо, те сакам на ја. Чуј не хели супреми, ми сами ја лисо. Су гата ми су десари до политики за како ни скоти. Да баке тоа чуј чуј не сакам. Ме дарти ми бура дисо, ти ги се баде, ти ба дал бура картон скоти. Но мене скол да. Ајде се тоа лоши. Кака да го, а што уроци бас, ќе ра ра се локи не мага. А каде пита пит са са како, ела, хавис очаши, хавис педерација ши, унда е чуш, хавис ја дамени, мисат да офкете песар пиши. И си трацер да батам на зура мага. Чуј да го вас, таму тоа не бели, таму тоа не бели, пиц да го зна. Цијуто федерација. И си ни кога пиц ацети арабија армаскуш. Многу рано е, не сада мене кој, се улја да мене. Али документарно, документарно, да се путе пуида. Ама да мене, си кинуе брат, тоа за кого е? Туда е пиц, таму се пуле пуле, мат чеку не се федерација. Без така да рабуши. Ама да, тоа е како си варте управо дишоти. Ама да, ама ти ми се вистам ми ухедават. Ама скаво, кипи ја чај, па каде чи че би се тоа ме дао тоа и им ќе ме така дадат каде ја ми ама да ме дуди. Тоа не се тоа да дадат на чај тоа. Ама ти тоа е вода како. Ама каде ќе треба да дадат дам тоа и да дадат чај тоа. Им хедавот е мисало. Манамдец е сполуварец, мисла многу баше хтеба тоа. Се манамдец да. И мисмерец, дека калаки се хендзоне лутак и редат ме, рогу спорти сам сакал се хендзоне лути, овој тој спонат максимално лут хошет скобата, ми ја армат со сарцети, сутома чата револи, садат рајме политику и ништи тхопили во анчену тхина гадат ходили маме револи, ан винме, мадгани, свинцики им хопе вода. Винајдан, е сатаре тоа, овој тој формалур хасијат со апсолутно тоа што ме би, да зидите да ми ати сад кунели тоа, шем го ми гегме би цхаде го да и се веќе утос очаш. И сите го гебаре, па чиј тој е рато да чиј дат машин, чеми ше пана да ушат на сарапија рогурц, би сам мас помис цеврат, да и сите го гебаре, тоа се претензија би чем смимар. Ами тоа ме ране би сурули, ане мапс и се ве би танам шомлеп. Зиудас гаму таре бисквис, чеми танам да видам гаму динаре, сва уплева таре мак, мин хеда вати мисало, амфнис гаму лубаши, валде бу уплева бисквис ја рукнда, е мисало, е се ти дел дози да го финансе вина, хол да хол, тоа е тоа кетели не бак, хала кискан тоа не лопите, чуени пира да тро, е се стратегија улда, првите тур сакле бак гаму таре бу. Да хомар пикот на политику ви када спати лева е си иницијатива ромелит стрес само висмиет. Чем тоа апсолутно од гауге барија, залиен шор савар политики, нан минда гитхат, еми тоа, тат сајт од пикро про спорт, ја арунда е, посе се изреде булита, а се хши да сајт од сит хват политика арунда е хна работе, арце цахе обаши. Ада марто дзиудос педерација. Преси боа се. Преси ме пикро, еми тоа, ако холодам холод, из тремандели хели сулеви са арумат гилеви са овруптен, ам темазе, политиказе, да сфас арконија, ам да гвари претензија.
რე ეწინა ხელისუფლების დროს ინიშნებოდნენ ჩემო კარგო ინიშნებოდნენ არა ირჩეოდა ესა ყველაზე მტკივნეული ჩვენთვის ამ ქართულმა სპორტმა ზუსტად აი ამის გამო ბევრი რამ დაკარგა რომ ინიშნებოდა და არა ირჩეოდა აი დღეს აქ იყო ძალიან ჯანსაღი დისკუსია ერთმანეთს ვესაუბრებოდით და სწორ გადაწყვეტილებამდე მივიდით აქამდე ეს არ ხდებოდა აქამდე ხდებოდა ზუსტად მოიყვანდნენ დასვანდნენ და აგერ აღმასკომის წევრები აქ წყდებოდა სამინისტროში ვინ უნდა ყოფილიყო აღმასკომის წევრი ეგ ეხლა აღარ იქნება შე დამთავრდა